Дали заострените односи меѓу Македонија и Русија ја одложија испораката на 200.000 дози на руските вакцини Спутник? Ваква дилема се отвори откако министерот за здравство Венко Филипче пред два дена призна дека нарачаните вакцини требало да стигнат до крајот на мај. Одговор зошто испораката не била навреме побарал и од рускиот амбасадор во земјава. Сепак Филипче е дециден. Задоцнетата испорака на вакцините нема поврзаност со рускиот дипломат кој беше протеран од Македонија. Во мојата комуникација лично со амбасадорот на Русија апсолутно нема никаква промена. Според неговите кажувања и тој ги очекува информациите. Дека може да се очекува каснење, дека имаше најава и тој им ја пренесе мене дека може да се очекува онаа количина што ја очекуваме да стигне до крајот на месец мај не се оствари. Јас не верувам дека тука има некаква политика. Така да практично сме секојдневно во комуникација, ми дава информации што и како може да се очекува, меѓутоа мислам дека е прилично искрен во тој дел. Кон средината на минатиот месец, руски дипломат беше прогласен за персона нон грата и доби рок од 7 дена да ја напушти земјава. За случајот се огласи и председателот Стево Пендаровски, кој рече дека станувало збор за документиран случај, а не за импровизација. Руско-македонските односи ги вжешти изјавата на шефот на дипломатијата Бујар Османи, кој изрази поддршка за територијалниот интегритет на Украина во време на заострени односи помеѓу Вашингтон и Москва. Инаку во Македонија во моментов има близу 11.000 вакцини кои се користат за вакцинирање со прва доза. Дека обемот на имунизација е намален, сведочат и билтените на Министерството за здравство, каде се забележува дека прва доза од антиковид вакцините во изминатите неколку денови примаат по едва 2.500 граѓани, а овој број беше 4-кратно поголем пред две недели. Филипче најави дека за една недела во Македонија треба да пристигнат 500.000 кинески вакцини Синовак. Со овие вакцини, според надлежните, ќе се отвори можност граѓаните и без закажан термин да се вакцинираат на некој од вакциналните пунктови.